Почитувани колеги пратеници, почитувани новинари, почитувана јавност. Реплика е. Знаете дека се пријавив за реплика, затоа што цело време коментиравте што сум правил од место. И од таа причина ме испровоциравте и покрај тоа што упорно продолжувате да си ја во континуитет префарлувате таа матрица на пласирање на лажни вести од партијата, па еви и овде во собрание, за жал граѓаните имаат можност да го видат тоа. Почитувана колешке, наметнавте повеќе работи. Малце и избегавте од точката која што е ставена на дневен ред и спомнувавте во почетокот на вашето излагање за некакви рекети, некакви криминали. И сега редно е да се направи споредба. Денеска имавме можност да ја видиме обвинителката, каде што јасно и гласно кажува дека прв кој што го пријавил случајот е премиерот Зоран Заев. Значи, работиме во интерес на воспоставувањето на правната држава, она што значи и наша граѓанска обврска пред законите и уставот, а најмногу пред граѓаните на Република Северна Македонија, тоа го направил премиерот Зоран Заев. Но на сметка на тоа, има еден многу важен момент. Ова е особено важно да го слушне јавност. Вчера поставивме две прашања во однос на случајот, кој што сметаме дека доколку не добиеме одговор, може драстично да ја променат ситуацијата дополнително. Оставаме институциите независни, детално да го разгледаат случајот, а се со цел во интерес на правната држава и нормално во интерес на сите граѓани на Република Северна Македонија. Не би сакал да, не знам зошто колегите од опозицијската ВМРО ДПМН довикуваат да бидам прекинат, знаете, и колешката претходно излезе од точката на дневен ред, па нити некој довика, нити ја прекина, затоа оставете ме да се докаже. Но окей, не спорно. Да не должиме многу да си ги поставиме и од собраниска говорница, затоа што е во интерес на државата двете прашања кои што треба лидерот на опозицијската ВМРО ДПМН да даде одговори, а тоа е дали имал средба со еден од осомничените во конкретниот случај кој што го отвори последно обвинителството и кој што му е одредена мерка притвор, и дали Мицкоски се дрзнал и посегнал по парите на еден од обвинетите во предметите на специјалното јавно обвинителство. Да, морам многу внимателно, затоа што има отворена постапка, да внимаваме, но ги повикуваме и институциите, а секако уште еднаш Мицкоски да даде одговор на двете прашања кои што му ги поставуваме и кои што може драстично да ја променат ситуацијата. Нити Мицковски е тука, нити јас некој име споменав. Ако мислите да си правите не ве молам, значи ние имаме тука. Значи јас не го прекинав до моментот додека нема потреба да си прави пресконференција. Повелете. Веројатно, не знам зошто е таа нервоза од колегите од опозицијската ВМРО ДПМН. Па ќе кажам, вие не треба да дадете одговор, веројатно не ги знаете работите и ние не ги знаеме, но можеби и не е така. Можеби грешка ни се информациите, ајде да не должиме за тоа многу. Зборувате за јавен долг. Па се знае кој ја задолжи државата најмногу. Колеги од опозицијата, знаете ли со колкави каматни стапки сте ги земале кредитите во државата? Со 10%. И сега критикувате зошто земаме кредити со каматна стапка од 2,7. Ете, тоа е успешно менаџирање со работите. За инфраструктурни проекти, за регионални патишта, за автопати. Па посмешно од тоа, да проектираш автопат, а да оставиш бандери на сред автопат, да не ги тргнеш далноводите,
Покрај тоа што ги нарушува безбедноста на граѓаните. Смешно е, луѓе. Смешни сме пред светот да ВМРО-ДПМН во свое време проектира автопат и не ги тргнува бандерите од среде автопат. Зошто? Се со цел да прикаже поголема реализација, пред избори. Ете, тоа е разликата. Проектираат автопат Кичево-Охрид. Не проектираат ни една клучка каде што ќе можат граѓаните од населените места кои живеат долж тој автопат да си одат до дом. Тоа се успешните проекти на ВМРО-ДПМН. За разлика од вас, мораме да ги оттргнеме сите пречки кои што сте ги оставиле и да ги дореализираме тие проекти кои што се стратешки интерес за државата. И ги реализираме. Регионалните патишта. Видете ги, веројатно патувате до Струмица, доаѓате. Сте патували, не доаѓате во Струмица. Во ред, доколку ја деградирате Струмица како што сте ја деградирале 11 години, а тоа ние струмичани добро го знаеме. Добро го знаеме колку власта на ВМРО-ДПМН ги деградираше граѓаните на општина Струмица, но сепак со успешно, со домакинско работење, како општина Струмица, начело со градоначалникот тогашен Зоран Заев, успеавме и бевме најуспешна општина во Република Северна Македонија. Имате пат Штип-Радовиш, кој што 40 години не беше ревитализиран. Не беше рехабилитиран. Беше небезбеден за возење. Покрај тоа, што го рехабилитиравме патот Штип-Радовиш, правиме и нов експресен пат, затоа што мора и стариот пат да го средиме. И тоа го средуваме. Одите понатаму. Одите на кај Берово. Струмица-Берово, ревитализиран. Берово-Виница, ревитализиран. Дополнително, заради успешните политики во однос на надворешната политика на Република Северна Македонија, отвараме граничен премин Клепало, тоа е горе кај Берово, со што и текако ќе допринесеме за развојот и за прогрес на тие општини кои што се таму. И тој пат од Берово до граничниот премин Клепало се асфалтира. Дополнително работиме од она што го знаеме и од она што може да го видиме патувајќи низ државата. Се работи на над 60 патни правци. Во моментот механизацијата е таму, појдете и видете ја. И после може отворено да дебатираме. Успешноста во водењето на политиките, ако ја земеме како показател 2018 година, особено во делот на падот на невработеност. Ако сме имале во 2018 процент на невработеност од 20,8, 2019 веќе го имаме историски најмалиот процент на невработеност. 17,8% невработеност. Тоа ве боли, а не знам зошто. Тоа ви смета и не знам зошто. Зборувате за евроинтеграциите, а добро знаевме. Добро знаевме што ВМРО-ДПМН направи во однос на интеграцијата на Република Северна Македонија во Европската унија и во НАТО. Бойкотиравте референдум. Ги манипулирате граѓаните. Дека демек доколку освоиле не знам колку пратеници, името ќе се вратело, ама сега велите работиме заедно за интеграција на државата во Европската унија и НАТО, и тоа е добро. Доколку сте навистина променети, јас тоа го поздравувам и ве повикувам заеднички. Тоа што ние го правевме сега, да заеднички се вложиме. Вие нормално, вие треба да бидете опозиција, вие треба да бидете прв критичар на власта, прв коректор на власта, но без да шириме лажни вести и без да ги манипулираме граѓаните. Без да ги манипулирате граѓаните. Секако, за крај, затоа што спомнавте дека многу брзо ќе се вратите на власт, не колешке,
со таква ВМРО, со таква опозиција, со нерасчистени криминали, уште долго ќе останете опозиција. Ви благодарам.